Почитувани добро вечер, добре дојдовте во Само вистина. Пред нас е еден динамичен период во кој што ќе очекуваме епилог од разговорите за зголемување на владиното мнозинство, избор на нов мандатар и сето ова во рамки на најавите за некакво придвижување во спорот со Бугарија, но и за чинето со домашните проблеми во однос на енергетската ковид кризата и така натаму. Како ќе се одвиваат процесите во следниот период? Вечерва во Само вистина ќе дебатираме со Сашо Ордановски и Илија Димовски. Добре дојдовте во Само вистина. Добре дошле. Благодариме на погана. Секако. Реков, ке говориме за сите овие актуелни теми. Ордановски, ке почнам со вас. Во петокот социјалдемократите по долги разубедувања нели успеа сипак да ја донесат колешната одлука, односно да ја прифатат понудената оставка на Заев од местото претседател на СДСМ. Сега веројатно ке почне она интересна политичка, да ја наречам, драмолетка, кој би бил, дали само Ковачевски ке остане во меѓуможните кандидати, ако во јавноста веќе се шпекулира и со некој други имиња, тој доби ветер во грб од страна на Заев. Што очекувате, дали како ќе се одвиваат прво овие процеси и конкретно прашање, дали оставката на Заев ја толкувате како нешто неминовно што требаше да се случи или пак не? Или пак може би ве изненади? Од второ да почнем, па добро, ја мислам дека сите не изненади, мислам барем во смисла на тоа што можеше да се предпоставува и така, како што веројатно и Заев го изненади резултатот од локалните избори и самата владеачка партија, бидејќи тој беше прилично голем пораз. Мислам дека сите анализи околу тоа дали требал да даде, не требал да даде оставка, се веќе зад нас направени се така натаму. Фактичката ситуација е таква што тој си заминува од кормилото на партијата. Таму тој сепак направи еден исчекор во смисла на тоа што како ќе се бира сега следниот председателски председател на партијата, бидејќи одат на општи избори. Тоа секако ми се чини по-демократски отколку оние конгресни бирања и така, иако во политиката е секогаш важно и кој ги брои гласовите, не само кој како гласа, бидејќи не го знам тој процес табу како е организиран и така. Јасно на што го очекуваме е дека е сега шанса на СДСМ да излезе, да се јават повеќе луѓе кои ќе покажат амбиција. Ова што го доби ветер во грбот што велите Ковачевски и така, тоа секако не е за подценување, бидејќи Заев се уште веројатно највлијателниот политичар во самата партија. Меѓутоа, за партиите е добро да влегуваат и луѓе кои што без разлика дали очекуваат или се надеваат на победа, сепак ќе внесат еден тон, не само демократски, затоа што би се развила некаква дебата, предпоставам и така натаму, туку и заради тоа што во политиката не се оди секојаш само на директна добивка и не се оди секојаш само со калкулација дека некој ќе победи, туку ако се гледа, ова е таа генерација на политичари, еве и самиот Ковачевски и некои други кои што се можни кандидати, се луѓе кои што се во своите 40-ти години може би се проектираат себе си и за подолг стаж во политиката дури од ова што сега го прават. Но има впечаток дека најднаш се појави Ковачевски, зошто баш Ковачевски, како дојде до тоа да... Тој биде човекот кој што Заев смета дека треба да го наследи. Тоа, веројатно, вистински да го одговори, ќе ги дадат Ковачевски и Заев. Јас денес имав подолго интервју со Ковачевски. Но гледано од страна, што мислите? Прво, тоа во принцип не се случајни луѓе. Значи, тој тип на не се тоа луѓе кои што се од никаде извадени. Очигледно дека некаква соработка помеѓу Заев и Ковачевски постоела за некои прашања. Ние во партиите, јас не знам како им функционира тоа и какви се тие соработки, но јас и денеска напишав дека би било погрешно да се подценува Ковачевски без разлика што е тоа известно изненадување. Оти во Македонија и Груевски се подценуваше, па и Заев се подценуваше, па сега и некои други може да се подценат, ама во политиката треба да се види од кога ќе преземат функции луѓето, од кои квалитет. Зборуваме во делот на тоа околу Ковачевски новата влада. Известно е дека сега поставката на председателската позиција во СДСМ, Заев и самиот најави ден предходно чинам и груби и дуи смета дека тој треба да почека малку со оставката од премиерското место заради составувањето на новата влада, заради преговорите со Бугарија. Зошто Димовски ВМРО ДПМ не инсистира Заев веднаш да се замине од премиерската позиција? Тука има две работи. Прво ќе ја подсетам.
дека СДСМ ја има оваа историја на миксан систем на управување, внатре на измешан систем на управување, за разлика од ВМРО ДПМН, кој што е по-пирамидално поставена, по-концентрирана во системот на управување. Дали е добро или не е добро, не ми е тоа поентата во анализата, туку се сеќаваме на еден период помеѓу 2004-2006 година, кога СДСМ го управуваше едно колективно председателство, кога имаше голема дисторзија во спроведување на политиките, не сите министерства беа координирани меѓу себе и тоа даваше лоши резултати за прво за државата, во смисла на неисполнување на ефектите кои што треба да ги има едно добро владење. Второ, секако, сега не е моје да се грижам, многу анализираме лоши резултати за самата политичка партија. Сега некако ова пак ми наликува, тие што се повозрасни го памтат тој период, нели Радмила Шекеринска, Бучковски и господијата Митрева, кога го раководеа СДСМ, сега ова пак ми наликува на еден систем на малце конфузно управување со Социјалдемократскиот сојуз и посебно со државата. Доколку ни се случи да видиме премиер еден, а председател на водечка партија друг, кадровската политика, кој ќе ја бира, кој нема да ја бира, мислам, дека беше јасно кажано дека следниот лидер на СДСМ ќе биде мандатарот. Да, но дуи не го дозволува тоа. Сега ќе видиме кој е помотниот фактор во коалицијата. Нас од надвор не изгледа дека дуи е помотниот фактор во коалицијата со Социјалдемократскиот сојуз, колку тоа ни се допаѓало или не ни се допаѓало и нам и на гледачите. Тоа е првата причина, ако можам да ја кажам. Втората причина е тоа дека оваа влада, оваа политичка филозофија, оваа политичка понуда веќе е исцрпена и веќе граѓаните дадоа црвен картон. Значи не беше жолт картон, беше црвен картон. Зошто? Заради повеќе теми. Она што беше ветувано од аспект на Европски иднина, очигледно е подвижна цел која што нема да се случи најмалце до 2030, како што ни кажа европските лидери. Второ, на економски план резултатите се драстично полоши од споредбено компаративно со владењето на ВМРО ДПМН. И сега само за две години имаме 2 милиарди дефицит. Луѓето што разбираат макроекономија знаат што значи тоа. Здравствено колабиравме, образовно мислам дека е најголемата криза, иако се уште не е толку тоа јавно перцепирано. И мислам дека апсолутно сме доведени во момент во кој што секое одложување на избори, предвремени избори, ќе создава дополнителна дисторзија на целокупниот систем на владење. Јас многу пати сум го кажал, може би имам право, може би неам право, но најголемата грешка што ВМРО ДПМН направи кога ја изгуби власта, беше одложувањето на предавањето на власт. Не само во смисла на случувањата кои што ги гледавме, туку во смисла на пролонгирањето на тој период. Доколку ВМРО ДПМН во старт го прифатеше контекстот дека е истрошена политичката понуда, тоа ќе беше многу подобро и за ВМРО ДПМН, веројатно ќе беше многу подобро и за Република Македонија следствено. Затоа мислам дека неопходно е да се одржат предвремени избори, да пробаме со друга политичка понуда, со друга политичка екипа, со друга политичка филозофија да ги рестартираме работите во кои што очигледно сме заглавени. Мрдановски, не знам дали се согласувате со делумно. Добро. Може ли еве сега изборот на Ковачевски, не знам, сега да направиме било каква паралела, и спомене и Димовски кога кажа замена кога се најде за на конгресот, нели по оставката на Груевски, може ли да се направи паралела со тогашниот избор, да кажеме, на Мицковски на таа позиција и сега со Ковачевски? Ако прво не заборавите дека Заев си заминува од кормилото на партијата кога е на власт. И тоа е исто така еден редок момент. Второ, самата оставка е практично нечуена за наши партиски и политички прилики. Тој не е некој кој што, бидејќи тој има уште 2,5 години мандат, со некаква променета, ова што го гледавме вечерва со Гаш, каната секако множество, би можел Заев да се дозволи дали ќе има предвремени избори, тоа е прашање секојаш и на собранијски случувања, бидејќи се знае како тоа се случува. Треба да се изгласа недоверба и да падне владата и да се изгласа одење на избори. Но тоа овој го прави на начин да се повлекува и од двете функции. Да, меѓутоа, ако јас добро го разбрав Димовски, дали би сакавте да кажете дека оставката на Заев на местото позиција премиер би можела да биде стопирана, бидејќи кажавте дека дуи... Јас кажав тоа што господинот Груби и господинот Бујар Османи неколку пати го повторија во последните денови, дека ја не се согласуваат со... Дека ја напушта позиција. Да видиме, до сега све што кажал Груби визави Заев испаднало точно.
Значи, оно што груби го кажува... Треба да се причека. Јас не сум сигурен дека тоа нема да биде баш идната недела, бидејќи предпоставувам дека партијата мора да избере својот поднивните таму рокови и така натаму. Веројатно до нова година ќе трае таа конституирање кој да биде избран и така натаму. Но мене ми се чини дека е Заев прилично решен да се замине од премиерската функција и после се тоа што се случи, мислам дека тоа така и ќе биде. Е, сега, што се однесува до ДУИ и до целата таа консталација, сите партии во Македонија се во моментов во една, како да кажем, релативна нестабилност, без разлика кој е на власт, кој е во опозиција, бидејќи составувањето на мнозинството во овие околности е секогаш многу компликуван процес. Тоа го видовме и со неуспехот да се сруши владата, а видовме колку трае, гледаме колку трае за да се зголеми мнозинството и да се одржи владата. Во тие калкулации, јас мислам дека апсолутно ВМРО избрза со својата иницијатива да бара рушење владата во парламентот, тоа се покаже и како непотребен процес, требаше да причекаат особено со најавата, што Заев ја даде за повлекување и така натаму. И практично мислам дека му купија време, да кажем, на својот главен опонент да може да извесен да начин да се... Да преведеме, му помогнали, бидејќи такви спекулации има сега... Сега му помогна... Тоа ли сакавте да го кажете? Не, не, не мислам дека тука има некој задкулисни игри, усмисла, мислите дали Мицкоски и Заев се чуле, па се договориле да... Мислам дека тоа, се чуле по телефон, меѓутоа. Не верувам во тоа, мислам дека се работи малку за едно избрзување на опозиција. Бидејќи ништо не ги сакам да кажам, значи, тоа што го изјавува Груј, Алгехмет и така натаму, се разбира важно, бидејќи се тие клучен еден оператор во тоа кој ќе биде. И ако стане Ептен, важно може да остане ли Заев во таков случај? Како што велите дека... Не можам да ви проценам, мислам не. Но не можам да проценам што може да бидат сите околности околу тие работи. Политиката кај нас се покажува и како активност и дејност во која што не секогаш ве водат најпринципиелните намери и во оваа ситуација. Од типа од другата калкулација сега, ако не се случи тоа што е математиката на ДУИ, а ќе одат ли на избори, кому му одговара се да одат на избори? Дали ВМРО може да се договори со ДУИ за нова власт и така натаму се тоа отворени прашања? Добро, наша средба на Ахмет и со Мицковски. Јас мислам дека тие контакти ги одржуваат тие редовно, како што може би треба, зашто да не. Зошто да не? Меѓутоа, не е одење на избори баш така едноставна одлука во која може да се предвидат сите последици. Да. Јас само, ако дозволите, две работи би сакал да искоментирам около ова што беше кажано. Прво, не е некој посебен момент поднесувањето на ставката, заради тоа што нас во 3-4 изборни циклуси наназад, локалните избори не се моментот кога се менуваат партиските лидери. И тоа е така не заради друго, заради тоа што локалните избори ги спроведуваме на мнозински систем, а парламентарните ги спроведуваме на пропорционални. На пропорционалниот систем секогаш разликите изгледаат помали помеѓу партиите во ефектираната моќ, во бројот на пратеници. На мнозински систем вие теоретски можете и со 20.000 гласа разлика на ниво на држава да направите ленслайд. Поентата беше нешто друго. Оставката не следува. Оставките не следувале, иако е описот точен, како што сега тоа заедно. Од позиција на власт тоа сакате. Така, окей, но ни се случува нас 3-4 пати на назад, на секој циклус на локални избори, еден од двајцата лидери на двете големи партии да си поднесува оставка. И Груевски се замена после локални избори, и Црвенковски се замена после локални избори. Така да, здавањето на некаква грамадност тука и демократичност не би ми било мене фактор во ниту една смисла. И вториот момент кој што го забораваме, е тоа што се обидов некако да ве наметнам. Ние имавме јасна прокламација на политичка волја на граѓаните на Република Македонија на локалните избори. Видете, ние веќе поминавме месеци повеќе од локалните избори, или ако броиме од првиот круг, може веќе доближиме и до 2 месеци, во кои што ние немаме ефектуирање на политичката моќ во смисла на централната власт, и ако правам разлика локална и централна власт. Како што сами коментирате, ова формирање на влада ќе потрае најмалце уште месец дена. Месеци, ќе отишле 3-4 месеци. Па знам, во кои што ние имаме, ако има измени, ќе отидат 6 месеци. Ама видете, така што тој аргумент не функционира. Несправедливо, уставните рокови се многу прецизни за предвремени. Па 6 месеци. Значи ние имаме сега власт во која што сите министри во владата, освен оние на ДУИ, се стрепат за својата функција, дали знаат дека нема да бидат министри, и нивната функционалност, оперативност, проведување на програми, респонзивност према граѓаните драстично намален. Квалитетот кој што го испорачува влада во Лер, како што е оваа влада во Лер, е неспоредлив. Затоа, погрешен, во нормални... Иллюстрацијата е погрешна. Моје видување. Јас многу повеќе, иако кај нас уставниот систем може би до крај не дозволува,
грчкиот модел, британскиот модел на брзо ефектуирање на политичка воља на граѓаните. Нема формирање на влада сега да трае 3 месеци. Значи, како ви кажам, во Бугарија го добивате мандатот, имате една недела, ако ја формирате, ја формирате. Во Грција тоа трае 48 часа. Ние не говориме како би можело да биде. Сега е потребата, вака ситуацијата е ваква. Потребата во СДСМ внатре да си ги регулираат односите, првично, секундарно потребата на СДСМ да се испазари со алтернатива, нас државата ќе кошта 4 месеци. Значи, одење на вонен избори секако би бил подолг процес. И тоа не е добар аргумент за ова друго. Абсолютно не. Аргумент добре, може да треба да се прават преговори за состав на новата влада. Техничката влада ќе биде колку дена? Па самите избори, па кампањи. Па чекайте, ако уставот јазен, не може да пребројите 6 месеци. Па додека се формирате новата влада. И тоа под предпоставка дека ќе има некакво видливо мнозинство како би се правила таа влада. Со овој начин на кој што во Македонија се функционира, каде што владите се секогаш композит од компликувани коалиции, вие не сте сигурен дури ни на тие избори што ќе се случи. Па ако се направи една аналогија со резултатите од локалните избори, веројатно полесно ќе биде составување на влада после избори, отколку ова сега што го гледа. На крај на криштата, имате уште еден фактор. Македонското собрание, кое што е практично непостоечко, во последните 180 денови, работни дена има 18. Че тотално нефункционално. Ние немаме. Значи, има две надлежности собранието. Едната е законодавна, втората е надзорна. Тек тук понекогаш имаме законодавна активност на собранието, надзорна немаме, умртвено е. Вијески, дали е тоа добро? Не, не, не е тоа добро, ама повеќето од комисиите ваши луѓи ги водат од партијата. Комисиите немаат не улога во смисла како на ова. Немаат, па денеска беше Јанушев Кајнас во кој што седи на комисијата за надзорна преслушување. Кога што не му дозволуваат да има пристап до било какви информации од не му даваат сертификат. Не аменувајте тезата. Сакам да ви кажам дека прво аргументот за одење на брзи избори пропадна. Ако паднеше владата, веројатно новото мнозинство ќе оди на брзи избори. Се знае тоа како се прави, не е тоа дури не ја и вие дали би се договориле. Не, второ, сигурно се дека има постапките, вие ги знаете постапките. Сигурно се дека има држави кои што тоа е добро за државата. За државата е добро за државата да се формира јасно мнозинство кое што ќе има политичко мнозинство и кое што ќе се обиде. Кое што ќе има поддршка од граѓаните или не? Па таа секако мнозинството во парламентот е одрасна поддршката на граѓаните. Ама не е одрасна последните резултати. Ама тие последните резултати се за локални избори. Добро, но се променила атмосферата кај граѓаните. Слушайте, така? не можеме локални председателски парламентарни избори. Ако не ни одговараат, не можете. Нема проблем. Па секако некому не му одговара, особено ние што губат не им одговара. Во принцип, добро, да не заглавуваме во процедури. Боре. Дали оваа влада, ова мнозинство, секако најголемиот број од министрите пак ќе го има Социјалдемократскиот сојуз? Дали испорачува резултати? Не испорачува резултати. Дали е потрошена политичката филозофија? Потрошена е. Дали има што да... Тоа се проверува на парламентарни избори. И па за тоа зборуваме. Но во секој случај, за да има предвремени избори, предпоставувам треба барем... Локалните избори добија таков карактер после повикот на премиерот, така? Да, знам, ама не успеа целата работа. Како не успеа? Повикот на премиерот беше ако... Распадот на оваа влада не успеа просто. И сега тоа е тоа. И како сега сме комотни, така? Не сме као сега комотни, него сме во ситуација во која што ќе се зголемува владеачкото мнозинство и ќе треба да се види во наредните 2,5 години. Дали тоа значи дека ќе немаме енергетска криза? Ама слушајте, а дали новата влада ќе значи дека ќе немаме енергетска криза? А дали новата влада ќе значи дека ќе нема нов сој? А дали новата влада ќе значи дека ќе нема... За оваа влада знаеме емпириски, господине Јордановски. За следната влада сигурни сме дека ќе продолжат сите. Тоа е баба рога муавет. Ние збориме емпириски, докажу дека оваа влада не успеа. Оваа влада е демократски избрана и влада е на демократски начин. Кога ќе биде срушена по пат на процедури? Добро, еве гледаме дека сега се преговара. Сега се криеме со процедури. Океј, во ред. Па демократијата се процедури. Во ред, ги почитувам. Сум бил дел од тие процедури. Но ви кажувам дека оваа влада не испорачува ништо за граѓаните. Тоа е тоа. Добро, тоа е вашиот впечаток. Да, но за да се случат тие предвремени избори, сепак треба да има расположение кај власта или барем 61 пратеник што го имала опозицијата. Сега не знам како ќе ги малку би сакала и овие разговори со алтернатива што се одвиваат. Видовме дека од она што го кажува Гаши во јавноста, дека НИП не им е само за обично за фотили во власта, туку тие сакаат да имплементираат нивната програма, бараат најмалку две министерски, две заменички министерски места.
и бараат да се откажат, меѓу другото, не само кадрите на СДСМ во владата, туку и кадрите на ДУИ, нешто што ДУИ претходно веќе мислам го кажа, дека тие сметат дека нивниот министерски состав треба да остане во таа влада. Верувате дека ќе успее овој, да речам, триаголник сега, бидејќи тука се СДСМ, ДУИ и Алтернатива, да се најдат на половина пат, да кажеме, и ДУИ да отстапат дел од своите позиции? Според последните вести, одат кон успех. А што точно ќе се договорат, не знам, бидејќи програмата на господинот Гаши и на Алтернатива не е толку различна со своите принципиални на сите партии. Немате вие партија во која што, не знам, пишуваат, не знам, има додуше една, која бара и излез на Македонија од НАТО и така натаму, но таа е проблем на следната коалиција, која евентуално е проблем на која би доаѓа на власт, и заради што инако се отежнува целиот механизам, ова што говори Илија, дека само треба се направат избори и потоа нова влада која ќе фати. Тоа воопшто не е известен процес, може да излезе многу покомпликуван и да очекувате дека би била стабилна наговарија. Влада ДУИ со Алтернатива? Па, слушайте, да ви кажам, сите наши влади се коалициски, нивната стабилност зависи од тоа како ќе ги стргуваат меѓу другото и министерските ресори. Гледам дека ова што денеска го чувме, дека тие преговори им одат во некаква насока за која што наскоро претпоставам дека излез. Ако не, ќе падне владата и нема да падне. Нема потреба да... И ќе има пет времени, како што барава. Па се разбира, нема потреба да приудицираме нешто што ќе биде за два дена јасно. За мене, јас го коментирав ова, за мене не схватливо, знаете, Алтернатива и посебно господинот Гаши, кој пете лично и го почитувам, бевме колеги во собрание, добра комуникација имавме, за мене сериозни изненадувања од аспект на политичките принципи. Таа партија и самото име, и концептот, и филозофијата беше анти-ДУИ, Алтернатива на ДУИ, дека има друг систем на вредност. Дури господинот Гаши, мислам дека беше најостриот критичар на тоа како системската корупција на ДУИ им наштетува на албанците во Македонија и на сите граѓани во Република Македонија. Тоа лепење ќе биде предизвик да видиме како господинот Гаши ќе мора да седне на маса со Артан Груби, со Бујар Османи, со Изет Меджити, со други видни политичари од ДУИ кои што биле предмет на остра критика од страна на Алтернатива. Сега тука не сакам да идеализирам политиката, често, односно најчесто знае да биде прагма, но Алтернатива ова можеше да го постигне и на друг начин. Ако е вистина тврдењето дека програмата има приоритет, Алтернатива можеше да даде одреден рок за спроведување на одредени програмски нејзини определби или приоритети потребни за државата од аспект гледан европска перспектива, се спомнува енергетска криза и така натака, економска криза, можеше да даде поддршка и на малцијска влада. Така можеше да биде гарант дека суштинските акти во собранието ќе поминуваат и дека немаше да падне владата која што досега беше концепирана. Мене ова ми наликува на гола борба за позиции, знаете, сплетот на околности. Но добро, тие велат евроинтегративните процеси. Евроинтегративните односи само се злоупотребуваат во конкретната ситуација, заради тоа што целокупниот парламент има јасно изградена позиција и тука гласаат сите партии, вклучително и партијата која што вие спомнувате. Кои се линиите по кои што Македонија треба да се движи? Има една друга линија која Гаши веројатно има предвид. Треба да седне во влада со Левица. И сега кога бираат помеѓу... Тука сега се враќате вие на што би било, како би било, она што мене ми го замерувате. Па не се враќаме, тоа веќе го проверивме. Ама Гаши ќе седне со Изет Меджити и со Артан Груби, луѓе кои што секој дневно ги критикуваат. Владата не падна затоа што требаше да седнат со Левица. Гаши, сакам да ви кажам, ако ми дозволите, значи сакам да ви кажам, не е ова идеална ситуација во која што Алтернатива се наоѓа. Сепак бираат помеѓу, бидејќи тие предвидуваат дека, да, доколку има брзи избори и влада за 6-7 месеци нова и така натаму, дека распоредот на силите ќе биде можеби покритичен за нивните партиски програми и цели отколку тоа што вам ви се чини. Затоа што на тие избори прашање како ќе помине и ВМРО да помине во однос на Левица, бидејќи трендот на растење на Левица, јас мислам дека таму има се уште простор за растење, бидејќи просто е тоа предвидување на некакви не само партиски, туку и обштествени движења, потоа може да ги доведат во многу непријатна ситуација да пропуштајте шансата да влезат во една влада која што ќе ги оствари нивните програмски цели, седејќи со Артан Груби и со кого веќе го спомнавте, а од друга страна да морат потоа да прават влада во која што... Добри, Ципрас коалицираше со Каменовски, што беше тврд во однос на Македонија, па мислам дека се подпиша. А, видите сега, како да кажам, можеме да спомнеме илјада примери и секој пример специфичен, ситуација специфична. Таквиот однос на сите албански политички партии, вклучително и на пролевата
интелектуална мисла во Македонија кон левица, ја создава левица да биде помоќна. И тие секојдневно ви се заблагодаруваат, посебно на албанските партии. Значи, однос тоа е малку проследно гледање. Не е проследно. Знаете, секоја акција создава реакција. Секој агресивен тон на Артан Груби визави Зоран Заев создава револт. Кај одредени споредено со агресивните тонови на левица, дека се тие помалку агресивни. Тие сознаваат, левица е продукт кој што го имаме последниве неколку години. Тоа е таа игра во Македонија, тоа е таа партиска структура и сега во тоа бираат кои со кого се. Но да разбереме дека тоа го создава. И јас мислам дека свесно се создава тој тоналитет, но за тоа ќе анализира. Друг аспект. Ние збориме за политичка партија која што е изградена, оформена, се можеби немаме право до толку да коментираме, која што е изградена како алтернатива на ДУИ, со остра критика спрема ДУИ. Не е возможно да биде објаснето за тоа што евро Димовски, невозможно е било кога СДСМ и ВМРО ДПМН да имаат коалиција по тази. Па до сега, не било возможно. Ние како држава, за жал, како менталитет, немаме политичка култура на ниво на една Германија која што сакаме да ја споредуваме често со нас во тој однос. Знаете, јавна тајна се односите на министрите од една иста партија во владата на Република Македонија. Сакате ДУИ, сакате СДСМ, кој со кого е подобар, кој на кого му врши работа, кој на кого го блокира и така натака. Кога сето тоа би се склопило во некаква голема влада, техничка влада во која што сите би имале улога, експертска влада, тоа би се мултиплицирало. Значи нема да има ефективност. Ние сакаме да ги пакуваме работите со убави кукулчиња, убави зборови и сето тоа, но во принцип треба да имаме во предвид дека ефикасноста на државата... Иста е аргументацијата и за излегувањето на беса од владата. Ефикасност, само да се докаже, господин Рановски, да, само да се докаже. Ефикасноста на државата е дојдена не до нула, до под нула. Значи, во нито еден систем, можеме да констатираме дека државата не функционира. Пак да не се набројувам здравство, образование, транспорт, собраќе, овие трагедии за жал кои што ни се случува, нас државата не ни функционира. И сега ние можеме колку сакате да се занимаваме за фината приказка, за разговор на принципи кои што господинот Гаши треба да ја убеди јавност или господинот Заев со новиот лидер и така натаму, но државата не ни функционира. Ја не мислам ние така. Треба да дадеме одговор за нефункционалноста. Јас на пример не мислам така. Да, можеби не се соочувате со секој ден, можеби не се согласувам со вашите аргументи кои што претерани. Се разбира. Затоа сакам да ви кажам, значи тоа е едната аргументација и таа е опозицијска и така треба да биде, дека државата функционира. Ја не мислам така. Државата се соочува со најтешкиот период, веројатно во изминатите 30 години, бидејќи еден перфект сторм, една перфектна бура на такви околности. Нити Македонија ја произвела енергетската криза. Нити ковидот владе само во Македонија. Извинете. Не, вие извинете. Енергетската криза. Видите се, ако ми дозволите, да, значи, абсолютно, ниту од историјата на енергетската криза толку длабоко е вкоренета во одлуките и на ВМРО ДПМН дека била на власт и на СДМ пред тоа кога била на власт. Немојте ми кажете дека Зоран Заев во 4 години ќе решил енергетската ситуација во Македонија. Не, ама не мораше, таа озбилност... мораше да ги испразнат зерата среде лето за да продаваат струја. Така? Добро. Сега можеше рек би било да има резерви за јагле. Видите, се тоа, значи тоа би била премногу ситничава расправа, ако ми дозволите. Вие сакате да ви скукулчиња да кажете дека криза не е производ на Македонија. Не, ја мислам дека владата се справува со неколку кризи. Имаме електроенергетски системи во државата кои што може да произведуваат. Значи државата се справува со неколку кризи кои што се карактеристични за цел свет, тие некои од нив само ќе се заоструваат. Јас мислам дека во економска смисла релативно добро поминавме во однос на ова што се случуваше и кај нас и во цел свет. Во смисла на ковидот, мислам страшни се овие ситуации, ние сме сега трети сме во светот по смртност. Не е така. И таа статистика е променета заради овој јури што се случува на последните 2 недели. Сакам да ви кажам, тоа се тие последни 2 недели, предходни 2 недели, можда и следни што ќе следуваат 2 месеци. Значи сакам да ви кажам, каде потекнуваат тие? Кој што овој вид на реторика во која што се пропаѓа, се е катаклизма, само што не се срушило. Не е точно. Извинете, господине Рдановски. Но за се има компаративни показатели. Сакате моментални со други држави, сакате историски во Република Македонија. Република Македонија исто така преживуваше две големи економски кризи светски во 2008-2009
2009 и 2013. А за тоа задолжувањето уште ги отплаќаме. Ама не, извинете. Не, ама и вие извинете. Тие задолжување ги отплаќаме. Не кажувате вистина. Па како не кажувате вистина? Долгот на Република Македонија е зголемен. Нема раздолжување, има само зголемување на долгот, господине. Се враќаат стотици милиони заради задолжувањето што ги направи владата на ВМРО ДПМН, кои што се потрошија не на енергетски проекти, за кои што вие сега... Се потрошија на автопати, господине. Не, не, се потрошија на ова што го гледаме. Се потрошија на спортски сали. Задва тоа барокот, спомениците, еве ги задва. Свртете, а главата ќе ги... Ајде, ака се дозволете.